Почитувана колешке, немојте да се фалите со земјоделството. Немојте да се фалите со земјоделскиот сектор. Зошто? 30% заговаравте намалување на субвенциите за овоштарите. За зелена нафта зборувате. Зелена нафта, најголемиот број на корисници земаат од 1500 до 3000 денари. Тоа е 15 до 20 или 30 литра нафта. Тоа е за обработка на не повеќе од половина хектар за една обработка, една операција. И немојте да зборувате за зелена нафта, а кажете, еве, во Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој, најголема ставка на реализација, знаете кај имате? Во разни трансфери. Знаете колку? 190%. 190% имате зголемување. Во ставките за рурален развој имате реализација не повеќе од 40 до 50%. Затоа, почитуване колешке, земјоделците се на колена и земјоделието е во крах со вашето водење во овие политики. Има збор Лидија Петковска, повелете.